1055-то поред издание на емисијата Спортодром со Мики. Добре ми дојдовте. Денеска, еден куп информации, подготвени, спремни, да ги споделиме со вас, од настапите на нашите спортисти и спортски колективи на прво домашен терен, значи тука се градско ниво, локално ниво, регионално, државно, а ќе имаме информации од меѓународниот спорт, меѓународниот фудбал, но првата вест за денеска. Македонија на светско. Нашите ракометари вака така успеа да го совладаат тимот на Фарските острови, меѓутоа јас ќе се дрзнам да речам. Фараните не беа ни една стотинка од тоа што беа во Торшавн. Значи, една сугестија до оние мои колеги кои што вчера вршеа пренос, не е Торшаван, него е Торшавн. Значи, ВН на краја не е ВН. Не е битно. Ги победивме фараните со 34-26. Тоа се 8 разлика. На Фарските острови загубивме 7. И сега што беше? Ај ке тргнем јас поред. Беше Иван Джонов. Постојано говорам за тоа дете, колку голем потенцијал е. Одигра перфектно во одбраната. Играше некој си полуфластер на најдобриот ракометар на Фарските острови. Го штопна дефинитивно. И ги тоа, знаете, она, кога не е топката кај неговиот чувар, веднаш Джонов се префрла и го чува тој до него. Значи, апсолутно одговори на задачата. Марко Митев, солидно. За неговите години, ептен солидно. Покажува дека е потенцијал, меѓутоа мора да му помагаат оние повозрасните. Е, тоа се случи вчера. Оние повозрасните го превзедува теретот на себе, вклучувајќи го Пешевски, почувајќи го Филип Кузмановски. Конечно му текна на Назаров дека немаме више време да го чекаме Филип Талески да проработи. Игра во Португалија. Па шо ако игра во Португалија? Ако најдеме квалитетен лев бек во домашното првенство, Талески може да се игра во Португалија колку сака. Талески беше седнат, меѓутоа се си дојде на своје место. Исто како што и Атанасијевич, кој што беше кренат во облаци, преценет, беше седнат, смирен, за да може Джонов да игра на таа позиција лево крило, особено на фактот што Джонов може да одигри како лев бек и како централен бек, за разлика од Атанасијевич. Лазарески беше солиден во одбраната и повеќе од солиден, меѓутоа пикерот на Вардар некаде во финишот можеше скапо да не чини. Прво направи еден фаул, па се расправаше со судиите, па после тоа спиеше во одбраната, па сгреши, не прими топка во нападот, така да добро е како помине. Серафимов, ги слушам коментаторите, ја одиграл животната партија во дресот на националниот, со националниот грб. Не се слагам. Да, во нападот Серафимов беше бомбонч. Меѓутоа во одбраната сите голови падна од него. Односно од играчот кој што требаше да го чува. Значи нема само играме во напад, е супер шум јас, а во одбрана ме нема нигде. Тој игра што треба јас да го чувам си дава голови кога сака и како сака. Значи мора Серафимов да поработи на одбраната. И дајте бре луѓе веќе еднаш, заборавете на тоа, подмладена ни е репрезентацијата, ова е нова репрезентација, млада репрезентација, која бре млада? Митревски на голот,
Томовски на голот со Орлите, 30 кусур. Никола Марковски во одбраната, 30 и кусур. Пешевски, Пикерот прв, 30 и кусур. Десното крило, оној постарио Костевски, 30 и кусур. Кој друг да го спомнам? Филип Кузмановски, Филип Талевски, 26-7-8. Тука и Јагуриновски. Па која е таа млада репрезентација? И после сакаме, не сум јас алиби играч, не сум јас алиби тренер. И те како, штом го користите, ја користите младост, не можеме ние заради еден млад Марко Митев или Джонов, па хајде го туриме Серафимов, да викаме дека репрезентацијата ни е млада. Не, току само во оваа искусна репрезентација пуштаме да претрчаат овие помладиве за да соберат некој искуство. Светското првенство е големо искуство за сите. Ке проработи таму Митев, мора да се поработи и со него и на самодобербата, меѓутоа и на она што се вика шлиф, односно осет, каде се поставени неговите соиграчи. Ништо. Толку. 29 мај, чекаме жребка, а да се надеваме дека ќе излечеме група во Хрватска. Значи, само да спомнам дека светското првенство се игра во три држави. Значи, да нема некои недоразбирања. Светското првенство се игра во Хрватска, Норвешка и Данска. Хрватска, Норвешка и Данска, како домакини, се обезбедија директно учество на светското. По крај нив, автоматски пласма на светско обезбедија Франција, Германија и Шведска. По крај Македонија, од квалификациите, учество обезбедија Унгарија, Италија, која што елиминираше Црна Гора, Холандија, Чешка, Шпанија, која елиминираше Србија, Словенија, Португалија и Исланд, Полска и Австрија. Од предходно, на светското првенство кај ги гледаме Алжир, Египет, Гвинеја и Зеленорцките острови, како представници на Африка, потоа Катар, Јапонија, Кувајт и Бахрин. Од Азија, Кина не. Јужна Америка, Бразил, Аргентина и Чиле. И чекаме овие денови да се официализираат представниците од Северна Америка и Океане, ми се чине. Повторувам, жепката за групната фаза од светското ќе се случи на 29 мај. Да видиме со кого ќе ни се падне и да видиме какви ни се можностите. Всушност, ова е наше веќе девето учество на светските првенства. Машала, да ни се множа. Македонија на светско, ке навиваме, па со Господ напред. Не, не, сепак топка е, се игра дорека не свирне крај судијата, се може да се случи со оглед на фактот што топката е округла, може да голманите да немаат свој ден, иако вчера една интервенција на Митревски, мене ми се чини го реши над преварот, тоа е она ситуација кога голманот на Фарските острови фрли контра, Митревски истрече и ја пресече контрата, па буквално некаде до центарот на игралиштето. Мене ми се чини дека тоа во голема мерка го направи тој пресврт во играта и во нашата победа од 8 гола разлика. Доста. Одиме со фудбал. Прва македонска фудбалска лига, предпоследно 32-ро првенствено коло. Тиквеш Воска 0-0. По досадна најава за финалето на купон не сум видел. Значи беше дури и досадно, дури мачно да се гледаат двете екипи. Да завршам првенство со резултатите. Гостива Работнички 0-0. Шкупи Брера 0-0. Силекс Вардар 1-1. Македонија Ѓорче Брегалница 2-1. И во борба за титулата Шкендија Струга 0-2. Честито титула Стружани. Зошто? Затоа што еве како изгледа табелата. Струга пред последното коло има 64 бода.
Шкендија има 61 бод. 3 бода се разлика. Во последното коло, Шкендија му гостува на Работнички, Струга дома игра со третиот Шкупи. Тиквеше четврти со 43, Работнички има 42, колку што има и Силекс. Воска и Гостивар имаат по 41. Брера има 39 и за сега е сигурна. Вардар има 36 и најверојатно ќе игра бараж. Сега ќе ви кажам зошто. Значи Вардар ќе игра бараж, а веќе второлигаш се Македонија Ѓорче со 29 и Брегалница со 27. Еве како стојат работите. Во последното коло, наредниот викенд, Тиквеш му гостува на Вардар. Ја мислам да ги тресниме, зашто често пати Вардар Скопје знаел да не тресне нас. Да ги треснеме и да ги испратиме во втора лига. Меѓутоа, се зависи од стручниот штаб. Може би ќе чуваме играчи за финалето од купот. Може би потоно ќе тактизираме. Може би нема да сакаме некој да ни се повреди несакајки. Струга Шкупи, дербито. Работнички Шкендија, интересно. Брера го пречекува тимот на Македонија Ѓорче. Е, сега, не знам какви се односите Ѓорче-Вардар. Вардар, реков, дома со Тиквеш, Брера дома со Ѓорче. Ако Брера излече бод, Вардар игра бараш. Не знам меѓусебниот дел каков е, меѓутоа три бода се разлика. Треба Брера дома во Струмица да изгуби од Македонија Ѓорче, а Македонија веќе втора лига е така да епсибир му е дали ќе тепаат, дали ќе одиграат вака или така. Воска и Гостивар за меѓусебен престиж, а Брегалница го пречекува Силекс. Тоа е последното коло. Втора Македонска фудбалска лига предпоследно 29-то коло. Резултати: Вардар Неготино Новаци 2-1. Пелистер Победа 1-0. Беса Башкими 0-0. Кожуп Детонит 0-0. Караарман Саса 0-3. Скопје Беласица 2-2. Арсимија Осогово 2-2. И Тетекс Охрид 2-1. На табелата водат Беса со 74 и Пелистер со 70. Овие две екипи следната година во првата лига на местото на Брегалница и Македонија. Трето пласиран е Детонит и Детонит најверојатно со Вардар ќе се обиде да избори пласман во првата лига, односно Вардар ќе мора преку Детонит да избори обстанок во првата лига. Четврти е тимот на Арсими, 51 бод. Петти е Вардар Неготино со 42, колку што има и Охрид. Скопје има 47, Беласици и Башкими 39, 38 има Кожув. И сега внимание, 31 има Новаци, сигурен. Победа 28, Осогово 27, Тетекс 27, Саса 26. Караорман е последен 15. Караорман е веќе испадна. Уште една екипа ќе испадне директно, а 14-то пласираниот ќе игра бараш за обстанок на втората лига. Значи, две екипи испаѓаат, една игра бараш. Е сега, во најнепогодна ситуација е САС. Таа е моментално 15-та, треба да испадне. Тетекс, најверојатно, мислам, не најверојатно, него според сегашната состојба, треба да игра бараш, бидејќи е 14-ти, меѓутоа, Осогово има изброј бодови колку што има и Тетекс. И еве сега што се случува. Последно коло, 18 мај. Детонит Караорман. Надправо кој што нити одлучува нешто, нити може нешто да сме. Охрид Кожув. Исто така. Само да видам. Новаци Скопје. Надправо кој што исто така ништо не решава. Беласица Арсими, надпревар кој што ништо не решава. И сега надпреварите што решаваат. Саса, реков најзагрозена, игра дома со Вардар Неготино. На Вардар нити му треба, нити може нагоре, нити може надолу, тука е нека. Осогово во Кочани,
го пречекува Пелистер. Дали Пелистер ќе игра за комшиите од Прилеп? Прилепска победа. Затоа што победа, пак на домашен терен, игра со Беса, актуелниот лидер. Е сега, доколку победа, што знам, нема да навлегам во математиките, Тетекс, кој што е на онаа сега бараш позиција, гостува на Башкими. И сега, значи, Тетекс игра на гости, победа игра, не, победа игра дома, Осогово игра дома и Сасе игра дома. Сасе има најлесна задача, би рекол, против Варна Неготина. Може да се спаси. Од директно испаѓање, може да игра баража, може дури и да се спаси. Осогово го пречекува Пелистер. Ако би Толчани одиграат онака како што му доликува на иден праволигаш, Осогово нема што да бара. Истото важи и за победа, бидејќи Беса е новиот праволигаш. Така да, овде ке биде интересно. А Тетекс пак му гостува на Башкими, кој што, што знам, не признава нешто фаворити ово она, бидејќи тоа си игра онака како што треба да игра. Трета лига, Југ. 21-во коло. Росоман Питогулија 1-0. Локомотива Градско Младост 0-4. Бучин Големо Конјари 4-3. Ултрас Борец 1-3. Слога Лажани Превалец 5-3. На табелата. Борец убедливо прв, 48 бодови, 15 победи, 3 нерешени и само еден пораз. Росоман е на второто место, има 40 бодови, 12 победи, 4 нерешени и 3 порази. Интересна гол разлика, 55, 25 плюс 30 има Росоманче. Превалец е на третото место со 39 бода. Големо Конјари е четврти со 30. Питогулија е петти со 30, пардон, а Питогулија е слободен во последното коло. Слога Лажени има 28, Младост 25, Ултрас 17 и сега Бучин 13, Марена 12 и последна екипата на Локомотива Градско со само 10 бодови. Во последното коло, Марена дома, на домашен терен, ги пречекува Прилепчани, Ултрас, Локомотива од Градско. Во последното коло му гостува на Борец во Велес. А Росоман, па во директна преследка за втората позиција, му гостува повторно во Велес, но на Превалец. Ке биде интересно, што да ви кажам, Борец дефинитивно покажа дека е доминантен, барем во оваа конкуренција, така да ништо не може да не изненади. Ракомец зборевме. Меѓутоа, само да најавам дека наредниот викенд ќе се одигра предпоследното 13-то коло од плейофот. Тиквеш на домашен терен го пречекува тимот на Пролет. Алкалоид игра со Бутел, Струга со Пелистер, а дербито ќе го одиграат Вардар и Охрид. Подсетување, два бода разлика меѓу Пелистер и Вардар во борба за шампионската титула. И последното коло ќе се игра таму на 2 јуни, со на факто што после ова предпоследно коло го имаме Final Four, односно завршницата од купот. Во плейаутот Куманово моментално е на пол позиција пред Пелистер двојка. Куманово има два бода повеќе од Пелистер двојката и од Прилеп. А во предпоследното коло, предпоследното коло се игра на 26 мај, значи не наредниот викенд, него на 26 мај предпоследното коло. Варда Неготино го пречекува Прилеп, Скопје Мулте Есенс, Пелистер двојка, Голден Арт и Куманово аеродром, Куманово службено ќе се ги добие тие бодови. Значи наредното коло Ракомет е на 26. Па нормално. Овој викенд сега што ни иде е купот, Final Four, тиквеш Пелистер, петок. Ете, ке го заборев, не го за малце. Женска ракометна суперлига, плей-аут, односно плей-оф, кај не фи и плей-оф и плей-аут, све заедно,
24-то коло, Гевгелия Чайр 16-58, Шампион Джордж 12-64, Куманова Струженка 25-23, Овче поле Скопје нерешено 26-26, Пелистер Металург 25-33, Астибо Деспина 27-37 и Вардар Спартак 45-36. Джордж води 70 бодови, 61 има Чаир, 61 има Металург, 58 Вардар, 54 Куманал. Во понедовен дел од табелата Струженка 37, Деспина и Пелистер по 37, Спартак 28, Скопје 27, 16 Овче поле, Астибо 12, 7 има Шампион, а само 3 Гевгелија. Уште две кола има таму до крајот. Е, сега да видиме што се случува во кошаркарското првенство. Мажите веќе ги играат полуфиналните дуели, односно таму веќе имаме и финалисти. Бидејќи вели вака. Во надпреварот број 3, ТФ-та МЗ-та 58-72. Тоа значи МЗ-та направи метла за ТФ-та 0-3. И МЗ-та ке се игра во финале. Во второто полуфинале, Пелистер не дозволи изненадување пред своја публика и го гостува да работнички со 85-79. Ова значи дека Пелистер сега води со 2:1. Надпреварот број 4 се игра исто така во Битола. И доколку битолчани слават, односно доколку Пелистер победи, тој ќе му биде противник на МЗ-та во финалето. Се ви е јасно? Добро. Кошака жени. Вардар, кошаркарките на Вардар, лека, полека, оно што се вика на искуство, на рутина, со 2-0 го совладаа незгодниот тим на Куманово Гризли и се обезбедија место во финалето. Актуелниот шампион Баскет Кан мораше да игра мајсторка со тимот на Крива Паланка. Меѓутоа, Баскет Кан покажа зошто е актуелен шампион. Славеше убедливо во мајсторката со 80-53, па така со 2-1 во победи и тој се обезбеди место во финалето. Значи во финалето кај девојките ќе играат Вардар и Баскет Кам. Секоја чест, девојки. Што ни остана сега? А, да, ни остана меѓународниот спорт. Ни остана меѓународен спорт и почнуваме со англиската премиер лига. 37-мо предпоследно коло. Меѓутоа има неколку заостанати надпревари, ќе говориме. Значи, West Ham Luton 3-1, Fulham City 0-4, United Arsenal 0-1, Newcastle Brighton 1-1, Wolverhampton Crystal Palace 1-3, Everton Sheffield 1-0, Bournemouth Brentford 1-2, Tottenham Burnley 2-1 и Nottingham Forest Chelsea 2-3. Спомнав има заостанати надпревари. Но ќе одиме поред. Арсенал води 86 бода. Сити е втор со 85 и надпрвар помалку со Тотенхем. Ливерпул е трет со 78 бодови, меѓутоа Ливерпул денеска го игра надпреварот од предпоследното коло со Астон Вила. Астон Вила е четврта со 67 бодови и надпревар помалку што треба да го одигра со Ливерпул. Овие четири екипи, значи четирите првопласирани во Англија, играат во групната фаза на Лигата на шампиони. Значи, директно во групната фаза. Петто пласираниот тим, тоа во моментов е Тотенхем и најверојатно ќе остане таму, има 63 бода, петтиот ќе игра директно во групната фаза од Евролигата. Шесто пласирање, тоа е Ньюкасл, има надпревар помалку, 57 бодови, 57 бода има и Челзи, и надпревар помалку. Ньюкасл ми се чини треба да игра со Юнайтед, а Челзи со Брайтон, ако не се лажа.
Мене ми се чини така. Значи, Нюкасъл и Челзи ќе ја водат битката за шестата позиција, што значи квалификации во купот на она конференцијска лига. Манчестер Юнайтед исто така може овде да замеша прсти, бидејќи е осми со 54 бодови, но и надправа помалку. Вестхем е 9 со 52, сите 37 средби му се одиграни, Брајтон е 10 со 48. Е, во долниот дел на табелата испаѓаат три екипи. Последен е Шефелд, 16. Тоа е веќе во втората лига. Барнли има 24 и тој е испаднат. Меѓутоа, Лутон, сепак гаи некакви шанси, има 26 бода, само 3 помалку од Нотингем Форест, кој има 29. А, колко што јас ме држи секевањето, доколку две екипи имаат изброј на бодови, во Англија се гледа гол разликата. Е, сега да кажам дека, ако Шефелд и Барнли веќе испадна, веќе ги имам и новите премиер лигаши, тоа се Лестер, или Лечестер, како сакате, и Ипсвич. Третиот член на премиер лигата ќе го добиеме по дуелите Лидс Норич и Саутемптон Вест Бромвич Албион. Првите надпревари меѓу овие четири екипи завршија 0-0, што значи сега ќе се играат реванши, и победникот од дуелот Лидс Норич ќе игра со победникот од дуелот Саутемптон Вест Бромвич Албион, а победникот од тој дуел ќе игра во премиер лигата. Се ви е јасно, не? Германска Бундеслига, 33-то, предпоследно коло. Аугсбург, Штутгарт 0-1, Келн, Унион, Берлин 3-2, Борусија Менхен, Гладбах, Айнтрахт 1-1, Дармштад, Хофенхайм 0-6, Лајпциг, Вердер 1-1, Бохум, Леверкузен 0-5, Байер Минхен, Волсбург 2-0, Майнц, Борусија, Дортмунд, ова е изненадувањето, 3-0, и Фрајбург, Хайденхайм 1-1. Меѓутоа, не држи вода сега објаснувањето, Борусија се пласираше во финалето на Лигата на шампиони, па затоа одмора, ова, онава. Не. Јас да сум некој во таа Германска фудбалска федерација, веднаш ќе покренам истрага и ќе ги казнам. И тие, и тие. Со одземање на бодове. Па без разлика биле Борусија, играле финале на Лига на шампиони. Еве како изгледа табелата, меѓутоа, чисто да знаете, германците имаат тим повеќе што ќе игра во Лигата на шампиони. Таму ќе играат 5 екипи од Германија. Значи, моментално, нов шампион е Байер Леверкузен, 87 бодови. Втор е Байер Минхен, 72. Трета е Штутгарт, 70. Четврти е Лајпциг, 64. И петта Борусија Дортмунд, 60. Ова доаѓа од тоа што Борусија избори место во финалето на Лигата на шампиони. Па сега кога ги рангирате тие екипи по државите, германците си добија место плюс. Айнтрахт е шести, тој ќе игра во групната фаза од Европската лига, има 46 бода, а моментално седми е Хофенхайм, кој има 43 бода, додека осми е Фрајбург, кој има 42. Е, сега, Хофенхайм, само седмо пласираниот, игра квалификации во конференцијската лига. Што се случува на дното? Испаднати, испаднате веќе Дармштад, кој освои само 17 бода. Пред испаѓање се Келн 27, Унион Берлин 30. Зошто? Затоа што 17-тиот испаѓа, тамо моментално е Келн, кој има 27, 3 помалку од Унион Берлин. А 16-тиот ке игра бараш. Значи, ако остане вака табелата, Унион Берлин игра бараш, Келн во втора лига. Меѓутоа, Майнц треба да стравува за тоа место во елитата. Значи, пред се Майнц. Нови прволигаши, нови бундеслигаши, Сен Паули и Холштайн Кил за прв пат во историјата. Фортуна од Дисселдорф пак ќе игра бараж
и таа си го чека противникот. Дали Келн, дали Унијон Берлин, дали Майнц, нека од овие три екипи ќе и биде противник на Фортуна Дисселдорф. Италијанско калчо, 36-то коло, таму има уште две до крајот, 38. Фросиноне Интер 0-5, Јувентус Салернитана 1-1, Лацио Емполи 2-0, Верона Торино 1-2, Аталанта Рома 2-1, Наполи Болонја 0-2, Дженова Сасоло 2-1 и Милан Кагљари 5-1. Денес играат Лечо Удинезе и Фиорентина Монца. Еве како изгледа табелата. И италијаните имаат тим повеќе, меѓутоа тие имаат 5 во Лига на шампиони. Според сегашната состојба, таму ќе играат Интер, кој е нов шампион со 93 бода. Таму ќе игра Милан, кој што е втор со 74, значи доминација на миланските тимови. Болонја и Јувентус на третото, односно четвртото место имаат по 67 бода. Аталанта моментално како петта има 63. По групната фаза од Евролигата ќе играат шестиот и седмиот од Италија. Моментално таму се римските тимови, Рома и Лацио, со 60, односно 59 бодови. А ќе биде интересно и во борба за осмата позиција, која игра носи квалификација во конференцијската лига. Таму моментално Наполи има 51, Фиорентина има 50, Торино има 50. На дното, три екипи испаѓаат. Моментално тоа се Салернитана со 16, во критична зона се Сасуово со 29 и Удинезе со 30. А во своевидна опасност се Емполи 32, Фросиноне 32, Кагљари 34 и Верона, Кагљари 33 и Верона 34. Нови прволигаши, нови калчолигаши. Парма и Комо. Комо се враќа по не знам колку години таму пауза. Меѓутоа и овде се играат баражи. Венеција го чека противникот. Тоа ќе биде победникот од дуелот помеѓу Палермо и Сампдорија. Противникот го чека и Кремонезе, а Кремонезе ќе игра со подобриот од дуелот Катанцаро Бреша. И после победниците од овие дуели играат меѓу себе за таа трета позиција што води во италијанското калчо. Шпанска примера, 35-то коло, таму има уште 3 до краја. Алавес Джирона 2-2, Мајорка Лас Палмас 1-0, Гранада Реал Мадрид 0-4. Денес играат Барса и Реал Сосиедад. Атлетико Мадрид Селта 1-0, Кадиз Гетафе 1-0, Билбао Сасуна 2-2, Вилјареал Севиља 3-2, Бетис Алмерија 3-2 и Валенсија Рајо 0-0. Еве како изгледа состојбата. 4 екипи играат Лига шампиони. Новиот шампион Реал 90 бодови. Втората Джирона има 75, Барселона има 73 и Атлетико Мадрид кој има 70 бодови. Петиот и шестиот играат групна фаза Европска лига. Таму моментално се Билбао со 62 и Бетис со 55. А седмо пласираниот ќе играе квалификација во конференцијската лига. Таму моментално е Сосиедад со 54 бода, само бод помалку од Бетис, но и 6 повеќе од Валенсија и Вилјареал на 8-то, односно 9-то место. И во Шпанија испаѓаат 3 екипи. Тоа сигурно е Алмерија, кој има 17, сигурно е Гранада, кој има 21, Кадиз се уште има некои математички шанси, 29 бодови, а пред него Селта со 34, Рајо и Мајорка со 35. И остана уште Француската лига 1, 33-то коло, т.е. предпоследно коло, ако не се лажам. Да. Бреста Реймс 1-1, Ница Леавр 1-0, Нанта Лил 1-2, Клермон Лион 0-1, Париж Сен-Жермен Тулуз 1-3, победа на Тулуз. Страсбур Мец 2-1, Рен Ленс 1-1, Монпелје Монако 0-2 и Марсеј Лориен 3-1. Еве како стоат работите во Франција. Три екипи играат Лига на шампиони.
Тоа за сега се. Пари Сен-Жермен 70, Монако 64 и Лил или Брест. Двете екипи имаат по 58, третиот игра директно во групната фаза од Лига Шампиони, а четвртиот игра квалификација за Лигата на Шампиони. Четвртиот Брест има 58, колку што има и третиот Лил. Пета е Ница. Заостанува 4 бода за овие двете третопласирани. Ница има 54 бода и ако остане на петата позиција, ќе игра во групната фаза од Лига Европа. Ленс е шести со 50 бодови, тој ќе игра квалификација за конференцијската лига. Меѓутоа и Лион, кој што е седми, има избројај бодови со Ленс. Марсеј на осмата позиција има 47, Рен има 46. На дното на табелата, испаднати, па што знам испаднати? Клермон 25, Лориен 26, Мец има 29, 32 има Леавр, 33 има Нант. Да подсетам, Оксер е, мене ми се чини сигурен прволигаш во Франција, а тука уште конкурираат и тимовите на Анже и Сент-Етиен. И што ни остана за крај? Имам уште една информација која што можам да ја споделам со вас. Имено, во саботата, во спортската сала Борис Трајковски во Скопје, се одржа меѓународен карате надпревар насловен како Лорд Куп. Карате клубот Сансај Метала по столово од Кавадовци зеде учество на ова надпреварување и освои 10 златни, 6 сребрени и 2 бронзени медали. Со златни медали се за Китија. Ката тимовите женски родени 2007-2009 и женски родени 2013-2015. Потоа Марија Димитриева и Тамара Ристоска, како и три наши каратисти кои освоја по 2 злата. Тоа се Викторија Джорджиева, Ева Трајановска и Драган Шиков. Сребрени медали освоја ката тимовите женски родени 2010-2012 и машки 2013-2015. Исто така, Викторија Златковска, Теона Витанова, Давид Јановски и Ангел Митев. Со бронзени медали на крај мораа да се задоволат Марија Стојанова и Јана Атанасова. И сега што да ви кажам, Ивана Аврамов си ја знае работата, си ја заврши работата, излегува си, собере медали, се враќа назад. Не знам кај ги чуваат медалите. Ако ги чуваат на едно место, или замислете да им рече на своите членови, сегашни и они малци, кои што може би веќе не се, де донесте ги сите на еден куп медали. Не знам, многу се. Ептен се многу. Како и да е? Следно коло, фудбал. Вардар, Тиквеш, во Скопје. Тоа е како информација. Следно коло, Ракомет, Final Four, Тиквеш, Пелистер. И од големите спортови толку. Ние ќе ги следиме сите настани, сите настапи на нашите спортисти и спортски колективи. И во следното издание ќе ви информираме за нив. Ќе говориме тогаш за милион работи. А до тогаш, до следното издание, спортската редакција на КТВ телевизија и јас Мики Виденович ви посакуваме пријатни мигови со нашата програма. Oh.